На почетокот од функцијата, председателот Доналд Трамп авторизираше бомбашки напади против Сирија и Афганистан, со што и даде кредибилитет на неговата администрација за користење воена сила кога е неопходно. Сепак Трамп неколку пати изрази загриженост за погледите на јастребите во неговиот кабинет, како советникот за национална безбедност Џон Болтон иззема спротивен став за армиски интервенции како приоритет. Не е лошо за еден председател да биде поборник кон мирот, иако Трамп не наликува на мек човек, но вистината е дека сака да избегне војни и веројатно е добро за баланс. Заканите од Трамп дека Северна Кореја ќе се соочи со оган и бес ако продолжи со нуклеарни тестови со проектили. Многу аналитичари сметаат дека довело Ким Јонг Ун да се вклучи во разговорите за денуклеаризација. Белата куќа исто така потенцира дека употребата на воена сила е опција за да се одврати Иран од нуклеарните амбиции, како и да изврши притисок врз армијата на Венецуела да го смени од власт Николас Мадуро. И покрај воздржаноста да се вклучи во конфликти од поголем размер, воинствената реторика на Трамп се сваќа сериозно од непријателите во странство. Мислам дека луѓето кои што лично ги гледат неговите настапи размислуваат дека можеби тој не исклучува идејата за војни удари. Армиските закани се опасна игра каде погрешните проценки може лесно да ескалираат во конфликт со многу жртви. Американската влада и САД се наоѓаат во ќоше каде или мора да докажуваат дека се сериозни во намерите или да се доживуваат дека се повлекуваат од плановите. Додека многу критичари предупредуваат дека притисокот од Трамп само ја зголемува напнатоста за потенцијален конфликт, неговите поддржувачи го одобруваат цврстиот пристап кој избегнува војна.